Време е да го започнеме и нашиот следен разговор во студио, а најавувам дека во сабота вечерта во Штип ќе се одржува меморијален концерт, хуманитарен, по традиционален талентираниот музичар Филип Стевановски, кој што за жал животот го изгуби во пожарот во дискотеката Пулс, меѓутоа неговите колеги и сите оние кои што се дел од музичката сфера во негова чест организираат, како што кажав, хуманитарен концерт кој се надеваат дека ќе прирасне во традиција и дека секоја година ќе може да се одбележи во негово име и негова чест. Добро утро за Александар Нинич, познат и често гостува кај нас како делот од Мак Брас. Да. Драго ми што се гледаме и во едно малку поинакво издание, поинаков разговор. Велиш, ние не бевме директно колеги од истиот бенд, но ние музичарите треба да се поддржуваме, треба да се сакаме, да се ја почитуваме меѓусебната работа и во чест токму на добро сработеното и она што го остави зад себе, правите концерт. Како го паметите Филип? Вие уште од средношколските години сте заедно, така? Така, да? Токму така. Иако Филип беше една година постар од мене, ние во класата на професорот Ташко Тодоров некако како семејство функциониравме и се дружевме како тромбонисти пред се и како музичари колеги. Јас Филип го паметам како едно, баш неодамна бев сведок и на монографијата која што неговиот татко ја напиша и буквално ми се потврди така како што јас него го паметев, како еден весел дечко, еден многу ведер лик кој што, знаете, кој ќе влезе во собата на сите им внесува една позитивна енергија. Нема, се што е проблем може да се надмине, се може да се помине, да, се може да се помине. Ајде убаво да се поминеме, ајде сите да сме весели. Ајде сега дека сме тука, убаво да поминеме времето. Тоа е тоа. Да, веројатно сите ова е за вас многу емотивно, меѓутоа еве освен како вие го паметите и како сте го доживувале Филип, што значеше тој за нашата македонска музичка сцена и неговата работа? Апсолутно една огромна загуба, особено за делот од државата каде што највеќе функционираше, највеќе делуваше, апсолутно неговото делување беше на ниво на целата Македонија преку своите музички проекти, меѓутоа пред се морам да кажам дека Штип и Куманово како негов роден град, а Штип градот каде што он работеше и предаваше како професор по тромбон, мислам дека загубија многу. Тој човек, ајде некои од проектите ќе ги спомнам кои што јас ги знаев низ годините, а потоа на промоцијата на монографијата предвадена во Куманово и документарниот филм кој што исто и во Штип ќе биде прикажан за него, кој што неговиот татко го изработи, јас видов дека тоа што сум го знаел не било ни третина од тоа што Филип навистина го има направено. Основање на джез фестивалот, Джез фестивал Куманово, кој што е првиот джез фестивал во Куманово, знаете каква мисија е тоа да направите джез фестивал во еден таков мал град. Потоа детскиот фестивал, само го заборив, Весели Штурчиња, мислам дека сегаше, кој што постоело порано во Штип, меѓутоа Филип го возобновил како повторна традиција. Потоа основање тоест враќањето на оркестарот и настапот во живо на Макфест, на последниот Макфест, ако не се лажам, последниот Макфест на кој што тој настапи, тој го водеше бендот и оркестарот на самиот фестивал. Потоа Диксиленд бендот во Штип, кој што е еден од основачите е Филип. Дел од основачите и на преварот за музички инструменти, мислам дека се викаше Сергеј Михајлов, според школото во Штип, средното музичко училиште во Штип. Така да тоа е дел од работите кои што јас можам да ви кажам, а да не зборувам за неговото музичко творештво и неговите музички дела, како настапи со неговиот личен бенд со кој што имаат, мислам дека 4 албуми снимено. Потоа оди настапите со Владимир Четкар, настапите со ДНК, безброј дела. Додека разговараме, Александар, и ќе можеме да слушнеме дел од неговата музика во додека зборуваме ќе можеме да ја слушнеме. Она што сака да ја прашаме, слушаме многу проекти. Слушаме многу изработени, многу е одставено зад себе. Да. Она што
од страна како што се слуша, тоа значи дека станувало збор за некој човек кој што бил многу прецизен во работата, добро знаел веројатно и да избере и да процени која песна е соодветна за да се интерпретира и да се стави на репертоар. Па добро, со него личната соработка каква беше во делот на прецизноста во работата? Или имаше простор за некоја интерпретација? Пред се, значи, неговиот карактер, кој што јас се уште од средношколските денови го паметам, Филип како еден, значи, неверојатно посветен човек, кој што работата не е никаков проблем за него. Значи, едноставно човек кој што постојано работи, постојано твори. Знаете, човек кој што живее за музика, тој не е ни работа за него, тоа е постоење. Едноставно он постои за музиката и твори постојано за музиката и мене, јас така и го паметам, а тоа потоа и во професионалните денови продолжи да тој е професионален, меѓутоа повторно неговиот карактер, знаете, кога ќе седнете со таков човек, не осеќате дека работите, времето минува, а вие создавате нешто. И тоа е некако се е одредено во некој професионален аспект гледано зборам, се одредено, се пробува, се свири, меѓутоа повторно имате чувство кога да минува времето, кога да лета, знаете, не е никаков терет поминувањето време и работењето. Особено кога се ужива во работата, да. Така е. Да. Така е. Големо музичко творештво во секој случај од страна на Филип Стевановски, па токму затоа сакам да ве прашам каков беше предизвикот за предстојниот концерт кој што ќе ви биде во сабота во однос на програмата и репертоарот која што ќе отсвирите вие во негова чест, што е она што избравте од неговите дела и колку беше и емотивен момент, меѓутоа и предизвик да се одбере точно тоа што веројатно него преку музика го опишува. Ние како тромбонисти одлучивме, тоест јас сум тубист, меѓутоа целиот колектив кој што ќе настапи се повеќето луѓе се тромбонисти, околу 12 или околу 11 тромбонисти сме, точно не знам. И тоа се тромбонисти од националните установи од држава, значи зборуваме за филхармонија, Македонска филхармонија, Македонска опера и балет, националниот џез ансамбл и така натака и идејата за да го направиме концертов пред се беше ние како што го паметам како тромбонист, иако Филип беше мултиинструменталист, Филип свиреше пијано, клавиатури, тромбон и така натака. И сега ние решивме ајде да отсвириме неколку композиции кои што се во да речеме малку во џез стил, меѓутоа кои што ние сметаме дека се прикладни на тоа. Ќе настапи неговиот прв студент Љупче Арсов, кој што е инаку бас тромбонист во Македонската опера и балет. Ќе настапи како солист на една точка, потоа ќе настапи Макбрас квартет тромбони ќе настапат во 3 точки каде што ќе има џез композиции, а на крајот ни следуваат 5 композиции од Филип кои што за нас за оваа прилика ги преработи Владимир Ботев, кој што исто беше и колега на факултетот во Штип, и кои што се избрани токму со некаква символика. Тоа се композициите Фемели Стевановски, која ние сакавме да ја посвети на неговата фамилија, Ири Самба, која Филип ја посвети на неговата сопруга, Loneliness, која некако е, која можеби ја слушате во позадина, можеби некако би требало да ја имаме веќе, да. Таа верувам дека е во позадина, бидејќи таа е едно од за мене една од највпечатливите композиции на Филип и композицијата Eternity, која сметаме дека делата на Филип навистина и таквите музичари како Филип и таквите луѓе како Филип остануваат вечно, знаете, нема да бидат никогаш заборавени и неговата музика ќе не следи во иднината. Веројатно и покрај емоциите, покрај целокупната организација која што и за вас од една страна е обврска, почит кон ликот и делото, но од друга страна и голема емоција, што би сакале сите присутни да понесат со себе? Пошто сакате да го запаметат овој концерт, кој што ќе биде во негова чест? Знаете како, јас би сакал никогаш повеќе да не се собираме и да не свириме за млади музичари, за млади уметници како Филип, без разлика на кој инструмент го свират. Ние сме тромбонисти да се собираме за тромбон. Јас би сакал никогаш повеќе да не се собереме за така млад музичар, тука да се собереме со таков млад музичар и заедно да свириме. Да. И би сакал луѓето си едноставно да си отидат со едно сеќавање на Филип, кое ќе биде трајно, и да се сеќавање дека вакви трагедии навистина може да ни одземат нешто многу драгоцено, освен човечки животи, може да видиме дека тие човечки животи навистина многу
придонесувале во културниот живот и едноставно придонесувале во нашата, ајде да кажем, културна наобразба и духовно надополнување, како да кажам, на особено на нас како музичари, ама и на општо на слушателите кои што уживаат во културата и кои што ја конзумираат на некој начин. Така да би сакал да се отидат со едно сеќавање и би сакал исто така да апелирам, бидејќи концертот е хуманитарен, да си помагаме едни на други овакви несреќи, кога навистина можеме да си помогнеме. Тоа се однесува највеќе за семејствата. Не се работи само за финансиска поддршка, туку се работи и за емоционална поддршка, да си бидеме едни на други поддршка во пребродувањето на овакви несреќи, кои што навистина знаат многу да ни донесат тежина во животот. Да, но и ваквите концерти се често и потсетник да ги цениме нашите домашни артисти и уметници, додека не се уште тука, па со тоа ќе ве прашам и дали вашата цел ева на самиот почеток е и овој концерт да прерасне во традиција, односно секоја година да ги оживувате делата на Филип. Да, ние разговаравме со семејството на Филип и многу сме благодарни на нивната поддршка и дозволата да ние го чествуваме Филип и го продолжиме сеќавањето на Филип како што ние го знаеме и како што сите го знаат. И планот е овој концерт, идејата е овој концерт да остане во некоја да порасне во една традиција која што ќе се случува секоја година. Би сакале тоа да биде 18 октомври, кој што е датумот на роденденот на Филип. И тоа да биде во повеќе градови. Ете, веќе разговаравме за следната година да настапиме со сличен формат во Куманово. Во родното Куманово, така, ние настапивме пред 2 дена на джез фестивалот, кој што Филип го основаше, како што реков, и на отворањето на фестивалот, и тој фестивал сега ќе го носи името на Филип, джез фестивал Филип Стевановски во Куманово. Така да планот е да навистина постане традиција. Едноставно, ние како тромбонисти најмалку што можеме да направиме да дојдеме, да ги понесеме инструментите и да отсвириме музика која што се надевам дека публиката ќе ја погоди и можеби ќе им врати некој сеќавање на Филип кој што ги имале секој од нив поединечно лично. А воедно и знаете како дел од ансамблот ќе бидат и неговите професори, најзначајни професори во животот. Тоа се професорот Ташко Тодоров, кој што беше професор во средното училиште во Скопје, и професорот Кирил Рибарски, познатиот македонски тромбонист Кирил Рибарски, кој што беше професор на факултетот во Штип. И едноставно мислам дека пред се ќе биде емотивен концерт и би сакале сите тоа да продолжи и понатака и како една традиција секоја година да го организираме. Разговаравме за многу други проекти кои што би го чествувале името на Филип и неговото дело, меѓутоа за тоа и ние се надеваме дека од следната година веќе ќе можеме повторно да се видиме овде и да ви кажеме и тие. Да, и на оваа тема, но и на сите теми кои што ја поврзуваат македонската музика. Се гледаме често на таа тема и вашата работа. Благодарам, Александар. Посакувам да успеете во мисијата и се она што најавивте. Се гледаме, се разбира, и во следна прилика.